Студентите од Факултетот за архитектура и дизайн при Универзитетот Американ Коледж годината ја заокружија со изложба која синоќа беше отворена во Музеот на современа уметност во Скопје. Првата генерација на овој факултет го изложи целиот труд и знаење стекнат во академските години на Американ Коледж. Особено горди на тоа, освен студентите беа и нивните професори, кои се најзаслужни за нивниот успех. Професорке, вечерва во Музеот на современа уметност, Американ Коледж отвара оваа годишна изложба на студентите. Кажете ми за каква изложба станува збор? Што се ќе биде прикажано вечер овде? Добро вечер пред се. Особено задоволство и чест ми е што сум вечерва тука како декан на Факултетот за архитектура и дизайн при Универзитетот Американ Коледж Скопје. Ние, наставниот кадар, решивме од оваа година да востановиме една изложба која ќе се нарече годишна изложба на студентите по архитектура од Американ Коледж. Се работи за околу 70 паноа на кои се изложени програмите, студентските програми кои студентите ги изработуваа во тековната академска година која сега завршува и е при крај. И сакавме да ги прикажеме резултатите од нашето неколку годишно работење, зашто што ние како факултет постоиме пета година веќе. Меѓутоа, првата генерација на студенти точно на архитектура и дизайн сега го завршуваат првиот циклус на студии. Тоа се првите три години. Сметавме дека имаме доволно материјал што да прикажеме што работиме на факултетот за архитектура и дизайн. Кажете ми, до кога ќе биде отворена изложбата и дали очекувате голема посетеност? Изложбата ќе биде отворена до 8 овој месец, значи 7 или 8 дена ќе трае. Очекуваме посетеност од две причини. Првата е затоа што поделивме многу материјал кој преку кој се дозна за оваа изложба. Се ангажиравме да разберат студентите, особено средношколците, затоа што е многу важно да погледнат што е тоа што се работи на Факултетот за архитектура и дизайн, како дел од нив би можеле да се определат за својата понатамошна професионална ориентација. Факултетот за архитектура и дизайн како најмлада гранка на Американ успеа да профилира како важен сегмент на овој универзитет. Делува во насока на интегрирање на професионалноста, практичните знаења и потенцијали, кои го афирмираат стручниот и професионалниот занаетски однос кон струката и професијата архитект.